Веќе шест кола се одигра во рамките на Првата македонска ракометна лига, во која се натпреварува и штипски Текстилец. По малата агонија и испаѓањето од Суперлигата на Македонија, раководството на Текстилец смогна сили да го консолидира тимот и да се врати на победничките патеки. Досега се извозеа шест натпревари, во кои ракометарите на Текстилец извојуваа четири победи, а на два пати беа поразени. Тренерскиот тандем Павле Тодоров и Дејан Величков располагаат со млади ракометари кои, потпомогнати од поискусните свои колеги Роберт Мицев, Мартин Кипријановски и Васе Петров, ја враќаат надежта за подобро утре на ракометот во Штип. Во изминатиот викенд Текстилец во Пробиштип го победи истоимениот тим со резултат 25 спрема 36. Со оваа победа тие се на шестата позиција на табелата, на која лидер на врвот е тимот на Бутел со максимално освоени 18 бодови. Во следното седмо коло Текстилец во недела ќе биде домаќин на тимот на Куманово. Започна и сезоната во Кадетската лига на Македонија, а тимот на Текстилец во Штип ја извојува првата победа против екипата на Лазарово Свети Николе. Резултатот беше 26 спрема 19, а најефикасни кај штипските текстилци беа Крумче Гогов, кој постигна девет голови, и Бојан Крстов, кој постигна пет голови, а вреди да се истакнат и одбраните на голманот Мирослав Станков. Кадетите на Текстилец во следното второ коло ќе гостуваат на тимот на Радовиш.